Поздрав до сите гледачи, добар ден и до тебе, Роберт. Во продолжение почнуваме со отворената програма и со оние 4 часа забава заедно со мене и со моите колеги. Да одмориме малку од политика и да се префрлиме на другите значајни теми во животот. Да, затоа што некако, нели, кажав и вчера, влеговме во последната недела од оваа 2017 година, некако нашата возбуди, нашата еуфорија се повеќе расте, па така сакаме да им посветиме внимание апсолутно на сите и како што спомнав да ги отвориме сите оние други важни теми во нашето општество кои што се случуваат, а не смеат да бидат заборавени и оваа година. Денес како имаме многу готвење, да, тоа е многу важно да се спомене, ќе готвиме и ќе готвиме нешто кое што е навистина многу лесно, едноставно и брзо, затоа што нели кога ване го гледате на емисија, секогаш трапезата е полна и богата и се викате кој знае колку ќе чини сето тоа или целата таа трапеза за да ја пресликате и вие во вашите домови, но денес ќе ви дадеме многу ефтини начини како за ефтини пари да се направите многу богата трпеза. Е, сега што тоа значи, ке дознаете доколку останете со нас, но исто така оваа емисија е токму за вас доколку се уште немате идеја што да им подарите на вашите најмили дечиња. Е, сега тука нели, пакетче број 1, сите подаруваме пакетче, но освен пакетчиња има и нешто друго кое што би било одлично да им го подарите на вашите дечиња и да им го разубавите денот кога ќе подарите и општо целата нова година. Ке дознаете доколку останете со нас нормално. Да не должам многу, кажав дека ќе готвиме, знаете дека во изминатите неколку месеци барем еднаш неделно се гледаме со Аце и готвиме кујната, затоа би сакала да го повикам токму тука кај Елката. Аце, добре дојде во отворената програма. Јас ќе донесов еден дедо мраз. А ова за мене? Да. А ти благодарам. Конелката да го прикуе. Одлично. Да, да се замислиме некоја жилба, па да не се расположено, да. Аце, чувствуваш ли новогодишна еуфорија? Да, веќе почнува да се спремаат луѓето, гледам по продавниците, нели, јас само се движам. Така? Да, веќе се спремаат, купуваат, планираат кој кај ќе оди и така. Но знам дека и често се дружат и излегуваат надвор, ги гледам цело време со луѓето по рестораните, по кафичите, се прават планови, јадат. А договорот на маса се прави. На маса се прави, така? Посебно кога е зачинет со убава храна, убаво вино, наше некое македонско, така? Секако, да. А се каде ќе ја помине на лудата ноќ? Не, јас ќе ја поминам во работно. Не работно. Добро. Ќе поминам со семејството дома. Супер, одлично. Ти ќе готвиш, верувам? Секако, да. Ќе се со сопругата ќе се измешаме, сите прсти ќе ги измешаме, пошто ми е работна и неделата. Так. Ќе имам работа од изутрина и така вечер ќе одморам дома со семејството, да. Така, па и ти заслужуваш одмор, не може цело време да се работи, нели? Па не, доста ми е од кафани, од ресторани, нели? Дома си е дома. Да, токму така. Аце, денеска кажав дека на самиот почеток им сготвиме нешто на луѓето, на трпеза, како што кажав, за ефтини пари, нели? Кога зборувам за ефтини пари, тоа ќе кажаме неколку трикови како да си ја подготват и збогатат нивната трпеза со тестенини. Па точно, така? Да. Ние ќе направиме неколку врсти на тестенини, ќе ги украсиме за да бидат, нели, украсени како за новогодишната вечер. Така. А сето тоа нели не чини, украсите се така ситни. Така. А не чини многу пари. Мислам дека кетчап ќе искористиме за украси. Секако, така? да, кетчап, некои такви патлиџи. Се што така имаме од нели во нашите маркети и пазари, зеленчук и така натака. Ќе придодадеме на макароните. Така. И така да нема да покрај месото нели што ќе го правиме, нели? Секако, да. И ова ќе ни биде еден додаток, не многу скап. Ама убав за трапезата наша. Така, да. Значи, ќе декорираме, не само што ќе правиме специалитети со тестенини, туку и ќе ги издекорираме. И погледнете, а добро емисијата која што следува во продолжение, затоа што верувам дека сите дома во фрижидерот имате најразлични состојки кои што можат да помогнат во декорација на вашите омилени тестенини. Е, сега продолжуваме понатаму. Јас би сакала да ја најавам и мојата следна гостинка, нашата соработничка од просветно дело Тања. Би сакала да ја поканам и Тања. Ајде, ти благодарам. Како си, Тања? Добро, Аце ни отиде. Добро, Аце, добро, не напушти така. Тука сум во кујната. Добро, како си, Тања? Добро, благодарам. Добар ден и поздрав до сите ваши гледачи. Се видовме предходната недела. Да. Оваа недела сме повторно тука да им споделиме на нашите гледачи нели најубав подарок и најидеален подарок кој што можат да го дадат на дечињата. Кажете ми, влада или новогодишна еуфорија вака низ градот? Кај вас на работа?
Во книжарската мрежа на просветно дело веќе е голема гужва, се чувствува предновогодишната атмосфера. Родителите, бабите, дедовците, па и самите деца се избираат подароци за себе и за своите најблиски. За среќа изборот е огромен. Во прилог на тоа оди предпразничниот попуст до 80% на над 800 наслови, кои што дополнително им го лесноваат изборот на нели на родителите, сите оние кои што ќе решат да подарат книга, кои што се свесни колку убав подарок е тоа и колку големо значење има во однос на создавањето за навика за читање што од најмала возраст. Така, да, ќе позборуваме малку подоцна за тоа. Јас би сакала да те прашам, Тања, планови за нова година, каде ќе одите, ќе патувате дома? Дома во кругот на семејството и задоволството да подготвува храна, овој пат ќе му го припуштам на супругот. Ја, одлично, нормално. Да. Ние жените треба се изрелаксираме барем на таа. Малку да одмориме, да. Да, токму така, Тања, ќе те оставиме овде во студиото затоа што ние имаме многу интересен разговор заедно со вас. Да, продолжуваме како што кажав со отворената програма, Тања е повторно заедно со мене и разговараме за една поразлична тема од готвењето, нели на почетокот напоменавме дека Тања за новогодишната вечер нема да готви, тоа ќе за тоа ќе биде задолжен сопругот, но Тања има многу убава мисија денеска, а тоа е да ви спрезентира сето оно кое што ќе можете да го направите, тоест најидеалните подароци за вашите дечиња за новогодишната ноќ. Кажав и на самиот почеток, Тања, нели никако пакетчињата немаат конкуренција. Тоа е нешто кое што неизбежно и децата на кое што најмногу се радуваат, но и цртаните, и те како се радуваат дечињата на цртаните и можат во просветно дело да се купат лиценцирани сликовници, така? Да. Од најпознатите цртани. Ова се изданија кои што се лиценцирани, за кои што просветно дело е ексклузивен застапник за издавачките права за Република Македонија. Станува збор за неколку едиции кои што ги работиме веќе со години. Започнавме со Штрумфови, преку лиценцата Warner Bros, нели супергероите Том и Џери, Скуби-Ду. Потоа ги донесовме принцезите Дизни и нели ликовите на Вини-Пу. И продолживме со Мија и јас, која што беше ултра популярна минатата сезона, меѓутоа еве и ова, бидејќи цртано се уште се емитува. За да оваа година ги увеземе изданијата со ликовите на лиценцата Николодеон, станува збор за ултра популярните Дора и Кажува, кученцата во патрола, Сункерот Боб и Нинџа Желките. Потоа таа едиција збогативме со уште едни ликови кои што бележат рекордна гледаност во светски рамки и се што е поврзано со таа франшиза, станува збор за лутите птици. Овие анимирани ликови веќе со децени наназад се на малите екрани, нели кога станува збор за анимираните серијали. Мега популярни се, децата многу ги сакаат, секоја година се снимаат нови епизоди и не само тоа, туку веќе ги има и во 3D формати, така кога станува збор за уште еден лик од овие кои што ги напоменав, како што е малиот Калимеро, оваа година доживеа своја 3D варијанта, го паметиме ние кога бевме деца, меѓутоа еве новите генерации деца, да, нема правда, може да го запознат, доколку нели некои од овие ликови им се и ним омилени, може да ги најдат во изданијата на просветно дело. Ова се едиции кои што се составени од различни типови на наслови, од типот на боенки, сликовници, разни активности со кои што децата може да развиваат својата умствена способност, моториката, но исто така кои што може да им помогнат во совладувањето на наставната програма. Многу е интересно кога, например, првите математички операции или броевите ги совладувате со помош на Дора или пак со Сунгерот Боб. Ние ги имаме овде, јас би сакала... Еве вака барем да повлечам, нема да ми падна. Да, не е проблем. Ете така. Зборувам е Дора оди на доктор. Многу ме интересира затоа што е сликовница во раце, немам фатано, не памтам од кога, не или сега сме сите ние на компјутер или ако читаме, да, читаме книги, тоа за повозрасните, но сепак се интересни сликовниците за повозрасните, нели обично за родителите кои што сакаат да ми презентираат на дечињата, тогаш тие прво треба да го поминат материјалот. Дора оди на доктор и цела приказна за тоа како Дора оди на доктор. Ете, вака можете да погледнете. Целата сликовница, не знам колку страни сега има, Тања, ќе ме извиниш, но
Верувам дека родителите одлично можат да им спрезентираат на дечињата дека и одењето на доктор не е воопшто страшно, нели? А принципот кој што нели според кој е создаден серијата Дора истражува, каде што таа е познат истражувач и со помош на своите пријатели чизма, но и со помош на мапата, постојано е во некои нови авантури и ги едуцира децата и искористени во овие печатени изданија, па така оваа сликовница им помага на децата да го надмина стравот од одењето на доктор, да сватат колку е битно да се грижат за своето здравје, навреме да одат на систематски прегледи и буквално нивната матична докторка да ја доживуваат како своја добра пријателка, која што се грижи за нивното здравје. Мама ми вели дека сум била многу храбра за време на прегледот. Истото важи и за тебе. Немаше да успеам без своја помош, ти благодара. Да, значи, Дора така е културна, фина девојка. Да. Оно што е многу интересно во изданијата со Дора е што се интерактивни. Та постојано ги повикува читателите да учествуваат и да бидат дел од незините авантури, да бидат незини помошници, но и заедно да научат и да откријат нешто ново. Так, ова верувам дека повеќе за девојчињата, не дека не и за момчињата, но за девојчињата. Ако го зборуваме за момчињата, ги имаме кученцата во патрола. Нешто погледав на интернет да видам што точно се работи, затоа што кученцата во патрола никако не ми текнува јас кога без мала. Ова е нов цртан филм кој што е абсолютен хит помеѓу децата, нешто што во моментов е најбарано, не само во форма на печатено издание, туку на дечињата им е битно да имаат и ранецо, кученцата во патрола, прибор за училиште и се она што подразбира играчка и така натаму. Станува збор за една дружина од кучиња кој што секој од нив има посебна задача. Едно куче помага при спасување нели во вода, друго куче нели раководи со летало, имаат сите различна мисија. И преку овие издание, освен што ќе ги запознаат одблизу кученцата во патрола, ќе станат дел од нивните авантури, заедно ќе истражуваат, заедно ќе им помагаат на оние кои што се во неволја, но и децата ќе можат и да ги избојат своите омилени кученца во патрола. А, така, значи, да. Со големо е креативноста и забојање, а гледам дека има и лепенки Тања. Да, и во да. Дора видов предходно, а еве сега и тука. Тоа се собираат некои албумчиња или како? А, не, всушност лепенките служат за децата да ги аплицираат во самата сликовница. Зависно од тоа што бара од нив задачата која што е застапана или активноста во самата сликовница. Лепенките се нешто што е многу популарно кај децата на предучилишни и рано училишна возраст, па секое вакво издание кое што комбинирано и со лепенки кое што тие може да ги лепат и во самата сликовница или пак да ги стават на своите тетрадки или пак во детската соба, ними ми е добро дојден им причинува особено задоволство. Така, значи ете одличен начин како да ги дуцираат родителите да. Своите деца или бабите и дедовците, нели да не како што кажав да не им купуваме само пакетчиња во кои што нели обично има и нето нездрава храна, мислам тоа се да. Шоколади, чипсови и сето тоа. И да не еден многу убав и креативен начин како да им го разубавите денот кога ќе им го дадете пакетчето, да отидете и да си купите сликовници од сите цртани, предпоставам дека ги има повеќето затоа што го гледам Сунгерот Боб, Нинџа Желки ги видов негде. Да, да, тука се Нинџа Желките, да. Значи, да. Колку цртани веќе има? Премногу, така? Вкупно 20 на ликови за кои што сме ние застапници бележени или оваа едиција од лиценцирани изданија. Меѓу нив се и мега популярните Нинџа Желки со кои што ние пораснавме, но сега се реактуализира со нели снимањето на два долгометражни анимирани филмови во 3D. Во овие изданија момчињата кои што нели ги сакаат овие оклопни јунаци кои што имаат изворедни боречки вештини, може да се вклучат во нивните авантури. Најчесто тоа се спасувачки мисии, меѓутоа и да се вклучат во бројните активности преку кои ќе откриваат, ќе дознаваат нешто ново, ќе дополнуваат, ќе поврзуваат. Станува збор за интерактивни изданија кои што еве во пресрет на новогодишните празници, но и на зимскиот распуск им даде идеја повеќе што да прават во своето слободно време. Види ова за нас интересно, се зачитав ти додека зборуваш. Да. Леле се посетив на Леонардо, Рафаело, Михеланџело, на Ејприл, на Донателло, да. Леле Сплинтер. Да. Како го заборави Сплинтер? Да, ние пораснавме буквално со овие цртани, еве имате сликовница и од Нинџа Желки, доколку сакате имате како што каже и Тања над 20 цртани кои што можете да ги најдете во вакви лиценцирани изданија. Е сега Тања, верувам дека луѓето најмногу ги интересира која е цената и да им објасниме дека не е тоа нешто луксус кој што не можат да си го дозволат. И покрај тоа што станува збор за оригинални лиценцирани изданија, цените се прилагодуваат
прилагодени за македонскиот пазар. Просечната цена се движи околу 100 денари, со тоа што на дел од овие лиценцирани изданија во моментов има попуст од 20%, додека на изданијата како што се Hello Kitty, Disney принцезите и останатите, просечната цена им е 50 денари. За оние кои што имаат многу дечиња во фамилијата на кои што сакаат да им купат нешто, еве ќе давам еден пример, дека да речеме мајсторот Бупе сега со цена 20 денари од сликовница. Така што и доколку се решат да подарат пакет, ќе може да го надополнат со убаво издание од просветна дела. Ле, така, одлично. Кажи ми, имаме ли некој посебен попуст за нашите гледачи? Вашите гледачи може да добијат 15% попуст на целокупниот асортиман на просветно дело, но денес ќе подариме две сликовници на двајца ваши гледачи. А, супер! Ете, ве повикувам во продолжение, почитувани гледачи, ќе ве вклучиме во нашата емисија. Срекните први двајца кои што ќе се вклучат овде во емисијата, ќе поразговараме или малку овде во емисијата и подоцна ќе размениме контакти за тоа како вие можете да се ги подигнете вашите сликовници од просветно дело. Ајде веќе да прашам дали имаме некој гледач. Ало, добар ден. Знам дека имаме некој. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, госпоѓо. Сакам да ме вклучите во програмата. Да, веќе сте во програма. Како се викате? Јас се викам Цветанка Арсовска, од нас од Драчево. Од Драчево, значи тука од Скопје. Да, имате дечиња, внучиња? Да, внучиња. А, внучиња. Госпоѓо Цветанка, верувам дека ја пратите нашата емисија. Ја пратам секој ден. Баш ми е драго. Перфектна ви е. Емисијата ви е многу убава. Баш ми е драго. Немам зборови, значи. Е, па затоа ние ќе ви подариме една сликовница. Извинете, уште еднаш, не ве разбрав. Викам многу поздрав и до просветно дело, а ова им е... Супер, супер, да. Не знам што да кажам. Се најубаво. Се најубаво. Госпоѓо Цветанка, каде за нова година? Па никаде дома, пошто нешто праве со операција, така да оваа година никаде. Како сте со здравието сега? Па сега добро. Добро, фала Богу. Ќе биде подобро. Ете така во домашна атмосфера ќе ја поминеме. Така. Баш ми е драго што се јавивте, оставете контакт во режија да ви се јавиме подоцна и да ви кажеме како да си ја подигнете вашата сликовница. Тања, на кој принцип треба да дојдат во просветно дело? Да, во салонот 1 кој што е во редот на гимназијата Јосип Броз Тито. А, така, супер. Ќе ти ги дадеме контактчињата, да, после па ќе се слушнете со луѓето. Ајде да одиме и со вториот гледач. Добар ден. Ало, дали имаме некој? Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до емисијата. Поздрав. До вашата гостинка. Благодарам. И до вас, Елена. Благодариме. Поздрав и сакам да ви ги честитам новогодишните празници. Благодарам. Ви благодариме, иако е се уште рано, но сепак не е, нели? Последна недела е, па може да си честитаме, зошто да не? Да, може нема да ве добијам. Може нема да не добиете, така е. Откаде ни се јавувате? Ја со Долно Лисиче. Долно Лисиче, дечиња или внучиња? Претпоставувам внучиња. Внуче, внуче. А, едно внученце. Нека ви е живо и здраво. Колку годинки има? Два месеци. Како? Два месеци. А, само два месеци има? Да, да, да. И како ќе чита сега тоа, например, внученце? Ние ќе читаме, ќе ги правиме. Да. Па мора и родителите да читаат и бабите и дедовците да читаат, да, не ли? Не е само да, тоа за внучињата. Да. Во ред, госпоѓо, оставете вашето телефонско бројче во режија. Ете, така. Или може сега? И се најубаво. Да, не, во режија. Во режија сепак запишете ги телефонските бројчиња во режија за да не ги споделуваме тука. Значи, ете првите двајца гледачи кои што ни се вклучи овде во емисијата ќе се добијат подароци од просветно дело. Тања кажа дека имавте дека имате попуст. Верувам дека попустот ќе трае до нова година. Да. Сите заинтересирани можат да ве најдат во Скопје, но и во другите градови, ако може да прашам. Книжарската мрежа на просветно дело број веќе 24 книжарници во речиси сите градови во Република Македонија. Некад имаме, како што е случајот со Битола, и две книжарници, за разлика од Скопје, каде што нели имаме најмногу книжарници. Најголемите салони лоцирани во големите трговски центри, но и во центарот на градот и по другите населби. Попустот традиционално секоја година гледаме да е максимален, за да им го лесниме нели купувањето, изборот на книги на нашите потрошувачи. Свесни сме дека нивниот буџет овој период е прилично обтоварен, што со подготовките околу новата година, што со изборот на храна, на пијалоци или пак оние кои што ќе се решат да патуваат. И свесни сме дека голема бројот на дечиња кои што едва чекаат да добијат некој подарок што ќе го стават под новогодишна телка, па затоа решивме околу 900 наслови да ги намалиме до 80%.
проценти, за да можат нашите потрошувачи да купат што поголем број подароци, а при тоа нели да не почувствуваат оптоварување кога станува збор за нивниот домашен буџет. Ете така, супер, одлични идеи споделивме со вас, одлични цени имате, имате попусти до 80%, така да слободно можете и да го надополните, како што кажавме со Тања, вашето пакетче со одлична сликовница од Просветно дело. Тања, дали си гладна да те прашам? Сега настрана. Па не сум појадувана, да. Не си појадувана, да. А некако можеби тестенините не се идеални за појадок, но ете денеска се погоди во емисијата вака да ни изготви Аца и да ни декорира одлична новогодишна трпеза заедно со тестенините. Аца, да се вклучиме во другиот дел од студиото, да прашам до каде си? Готови сме со вторите макарони. Така. Може би ме следеа, не знам. Значи, овие се фузили или спирали во три бои. Ги направивме во црвен сос. Ставивме пиперка и спанајќ натре, прас и маслинки. Нешто што би во рестораните би рекле арабијата, само таму се додава лут сос. Јас го избегнувам тоа, нели, тука да јадеме, да не се изгориме. И вака го декорираме во длабока чинија. Ќе го декорираме повторно вака, ќе направиме една. Може ли да дојдеме ние на пример да се преселиме таму кај тебе во кујната, може ние ќе помогнеме нешто? Секако да, еве ги спремам веќе и наредните шпагети. Так. Е вака. Камерата нека фати. Добро. Ајде, значи... чекај ние да дојдеме. Ајде ние со Тања ќе се префрлиме малку во кујната па таму да се поразговараме. Доаѓаме, Аце. Може би ние немаме, имаме некои идеи. Тања, колку е креативна, колку сте креативни во кујњата? Па мислам дека доволно. Да. Секогаш кога имам време, настојувам тоа што ќе го зготвам да изгледа убаво и за око. Да. Особено што имам две девојчиња и гледам обруците да им бидат поатрактивни, бидејќи се малку проблематични кога станува збор за јадењето, морам да бидам искрена, па така што декорациите ми олеснуваат во тој поглед, да им биде поинтересно и да го зголемиме апетитот колку што можам. Да, тоа е многу важно, посебно за децата, тие сакаат бој, сакаат шаренило, нели да јадат прво со очите, па после да им биде вкусно. Аце, ова го покажа сега тука со што идеме следно. Ајде јас ќе декорирам нешто. А сакаш да ги декорираш? Дај да направам еден снешко. Ајде вака, сега ќе направам. Чека, мислам дека имавме и друга чинија тука. Еве ти. Не, не, оваа чинија ќе. Ајде. Да, имавме, ама сега немаме. Еве вака. Сега ќе се потрудиме тоа што договоравме јас и ти, нели што не рече? Да. Значи имаме сварени шпагети. Мм. И ќе се потрудиме да направиме елка од шпагетите. Добро. Нели? Ајде, јас можам да ги вклучам овде и гледачите да прашам како тие си ја замислуваат нивната идеална божикна и новогодишна трпеза или искуството од годините наназад преку новата година, како изгледала, што најчесто се готвели или пак да не споделат некои идеи, еве вака за макарони, за шпагети и за декорирање. Телефонските линии се отворени, ајде да ве слушнеме и вас, почитувани гледачи. Добар ден, дали имаме некој? Ало, дали се слушаме? Да. Повелете, госпоѓо. Дали сум во студио? Веќе сте во програма, ние сме во студиото и да ве поздравуваме сите. Благодарам сите. Се успешно нека биде наредната 2018 година. Така. И ви пожелуваме успешни и понатака вакви емисии. Секоја сте гледани од наша страна. Голема поддршка на вашите родители, на гостите што учествуваат во нив. Ви благодариме, госпоѓо. Вие каде за новата година? Фала. Се јавам за сликовница за внучето. Дали може да добие? Веќе е просветно дело. Веќе имавме две сликовници, веќе ги го доделивме. Ајде, може би во новата година. Може така да се договориме? Благодарам се најбаво. Каде ќе поминете новата година, госпоѓо? Фала, фала, дома. Госпоѓо, дали се слушаме? Да. Каде ќе поминете новата година? Дома, дома. Мислам, сама сум јас и самохрана мајка без и ради околностите, така е. Мора да се пречекаме кој секоја година дома и така. Така, останете сам програмата на канал 5 телевизија, ние ве ведуваме одлична забава. Ете да не бидете сами. Така, ви благодарам многу. Тања, може би ќе се согласиш со мене, некако ние сега имаме некоја еуфорија околу празниците, но многу луѓе се често осамени за празниците. Самохрани родители, болни луѓе кои што нели не можат да се дозволат да живеат во духот на празниците и да излезат надвор и да се радуваат на сето тоа, туку остануваат дома со телевизорот,
Токму така, од една страна имаме луѓе кои што се уфорични, кои што новогодишната ноќ ја поминат во кругот на неблиските или пак со своите пријатели, но од друга страна тоа што повеќе ја потенцира осаменоста кај оние кои што се сами, но верувам дека може да најдат начини како убаво да се ја поминат ова најлуда ноќ во годината, пред се благодарение нели на празничната понуда на телевизиските програми, но и со убава книга, зошто да не? Да, токму така, може да дојдат кај вас па да си купат би сигурно имате. Имаме одличен избор на романи за возрастни, кои што секако ќе им помогнат на убав и креативен начин да го осмислат своето слободно време, па и новогодишната ноќ. Да, токму така, а за вие да не бидете осамени, драги наши, ние повторно ќе се видиме тука и на 1. јануари, нели во првиот ден од новата година, со нашата новогодишна емисија, новогодишно расположени, со многу песни, со многу музика, многу гости, многу насмевки, и нема да бидете осамени, ние ви ветуваме одлична забава. Одиме понатаму пред да видиме Илката на Аца, со уште еден гледач да вклучиме. Ало, добар ден. Добар ден. Повелете, госпоѓо. Ви честитам нова година. Ви благодариме, ние уште сега почнавме со честитките, но да, може нема да се слушнеме во текот на неделата. Да, секако. Како сте вие, госпоѓо, денеска? Па добро, дома. Така, расположени домашно. Супер. Каде вие за новата година? Да? Вие каде за новата година? Ами јас со внучината дома, па младите ќе излезат некаде. Од каде ни се бувате? Од Скопје? Не, јас сум од Прилепско. Од Прилеп. Каде вака има понуди за во Прилеп за нова година? Што нуди градот? Па има сите ресторани, има, јас многу не се разби, кажува деца, во се е преполно, ма ќе најдам негде место. Уште сега е резервирано, сегде, така? Да, да, да. Да треба да се договори со колегите на работа да излезеш на пијачка, нема место ти викаат? Да. Буди следната година. Па секако, ние сме во години и секако дома треба да видиме тука. Ете тоа. Така, кажете ми вашата трпеза за нова година како изгледа? Што имате? Ами имаме све по нешто, месо, месени работи, сладки, влаги, солени, се има. Вие си готвите? Ами повише знаат да готвит. Некој ши ја така се мешам колку. Кој колку може готви, нели, па сега? Да, секако. Битно да е вкусно. Да. Так, добро, тестенини готвите, правите? Е, правим особито шпагети, макарони, сега го гледам господина таму што готви. Многу ми се допаѓаат и така редовно ги следам. Така е, добро. Ви благодариме многу, госпоѓо, и долго. А книга еднако може да ми подарите. Имам следната година ќе подариме на муште многу повеќе затоа што имавме само две и нив ги подаривме. Така да јас ќе ве замолам сите вие кои што вртите за да добиете подарок, тоа веќе заврши, нели имавме само две, се вклучија двајца најбрзи и најсрекни. Тајне па ќе не дојдете и следната година гледате побарувачката тука сме, и голема. Да, ќе се гледаме еднаш неделно, ќе подаруваме книги, така што се надам дека во следна прилика ќе имам повеќе среќа. Да, токму така. Аце, докаде сме со Елката да видиме? Еве Елката, јас веќе ја декорирав за тебе. Ко? Да, ти додека разговараше со го. Значи, е така. Готова. Одбравме една зелена пиперка голема, нели за да можеме да ги подигнеме шпагетите, ги набодивме овие шери наши. Ова лампиончиња не да, спадна, да. Чека се вака. Шери лампиончиња, може и да се и наопаку. Да. Е така. Добро. Значи имаме зелено, црвено, шпагетите се врз нив. И мислам, да имаме желба. Сега да. Како изгледа, што изгледа, битно желба не имаме направи. Изгледа како елка. Како елка, како? Да. Зелена елка битно со како елка. Да. Така е, браво Аце. Да, направивме неколку специјалитети овде од шпагети, јас вака ќе ги наредам и од макарони нормално. Ете, чисто идеја како вие да се ги подготвите дома и да бидат присутни на вашата новогодишна трпеза, но јас во продолжение би сакала да најавам еден прилог кој што е доста интересен и кој што е многу убава акција во која што е вклучена и делот екипата на Канал 5 телевизија. Посетивме еден дом за стари лица. Го нарековме видеото видео на милосрдие, затоа што имаме една многу убава работилница на радоста која што би сакале да ја споделиме токму со вас, па ќе искоментираме малку подосна. Погледнете за што се работи. Токму денеска, на овој прекрасен ден, ние овде се собравме да ги израдуваме сите оние кои што нешто правеле во својот живот, раѓале, растеле,
со своите деца заедно, доживеале внуци и сега ние сме должни во овие прекрасни, убави и светли денови да ги израдуваме со еден скромен подарок. Се надеваме дека нивните очи ќе засветат, нивните срца ќе бидат полни со радост, иако подарокот е скромен, но за нив ќе значи многу. Ќе значи радост и дека некој во овие убави денови се сетил дека и тие кои се со нас и дека постојат. Драго што сум меѓу вас како представникот Бадниковото движење, кое што веќе 8 години ги прави своите чекори за да возобнови една стара традиција со благослов на игуменот на Бигорскиот манастир Отец Партеније и сестринството и братството. И во пречек на божикните мигови, магични мигови, кога сите со радост и со трепет ја очекуваме радосната вест, значи да го доживееме и раѓањето на нашиот Господ Исус Христос, сите во срцето да си ги отвориме пештерките наши, да направиме од нашето срце пештерки, за да ги примат сите радосни мигови, како оваа средба наша сега, наша дружба. И радост ми е чест што со вас као трето доба се дружам и ги споделувам своите мисли и своите надежи, и нели си посакавме и да си се молиме едни за други. Вие за нас, ние за вас. Значи, мило ми е што ги гледам вашите радосни лица, бидејќи сите на некој начин се плашат и имаат бојазност поради присуство во старечки дом. Меѓутоа, ако од старечкиот дом направиме црква, значи Божјо семејство, тука има радост, има среќа, има голема надеж. Значи, не сме сами. Башка што со нас е Бог. А кога Бог е со нас, нашите срца се преполни со љубов. Повеќе нема страдание, нема тага, него има само насмејани лица. Значи, ви посакувам вашите срца да не престанат да љубат. Зашто ние, старите генерации, ја носиме мудроста, ама ја носиме и љубовта. Значи, да останеме ведри, расположени и пример да бидеме за сите помлади генерации дека староста не е тага, не е болка. Иако ја имаме, со љубов и со радост ја носиме. Ви посакувам се најубаво, мирна и длабока старост. 35-та? Ајде, сега и 35 имаме, и 35 ке најдеме. Добија човекот, сјај. Дека и во нашето и се што ќе остане твое, повели Миличка, повели Сонце, што ти Сонце? Ова со најголема љубов го правам за вас, да знаете, пошто јас сум со вас и повели. Токму така продолжуваме понатаму едно видео кое што верувам дека ви ги разнежни срцата, почитувани гледачи, ја видовте и нашата баба Рада и нормално една убава мисла сакаме да ви пренесеме, едно убаво чувство на радост преку Бадниковите поворки, тоест преку ова видео на Бадниковите поворки, дека никако не смееме да ги заборавиме и највозрасните за празниците. Сега пред малку зборувавме дека колку повеќе луѓето се еуфорични, забавни и весели околу празниците,
толку многу има и луѓе кои што се осамени на овој ден, има луѓе кои што се болни, луѓе кои што не можат да бидат со своите најсакани и најмили, кои што не можат да излезат надвор, така да ете ние ќе бидеме тука за нив, споделете љубов и радост токму за овие луѓе во текот на целата година, а посебно за празниците. Сега продолжуваме понатаму, Аце, ние што направивме трапезата тука, направивме туку, знаеш што ни недостига? Салфети. Знаеш, ни не остигаат салфети, она декорации со салфети? Да, не остигаат. Да. Не... Но затоа што денеска нели немаме време, па сега и тоа да го направиме. Јас во продолжение имам едно видео кое што сакам да го споделам за сите луѓе кои што се креативни, за сите домакинки кои што сакаат нивната трпеза да изгледа уште поубаво и подекоративно. Едно видео како да се направат декорации од салфети на нивната маса. Ајде да видиме. Добро, добро. Ето, ова беше интересно видео за тоа како да се од салфети да си направите нели декорација на вашиот дом. Тања, верувам дека дома се правиш вака со оглед на тоа што имаш киркички, па сигурно сакаат нешто да биде интересно. Постојано направиме креативни изработки. Нивната фантазија сега работи до максимум. Се трудам постојано нешто интересно да направиме, било за украсување на новогодишна телка или пак некои изработки од пластелин со украсни харти. Има голем избор кај нас во книжарниците, така што секогаш ги полнувам нивните материјали за развивање на креативност. Така, ти благодарам многу што денеска гостуваше. Значи, уште еднаш да споменеме дека просветно дело имаат книжарници не само во Скопје, туку и низ цела Македонија. Не е нормално, без разлика од кој град сте, можете да си подигнете, да си направите едно одлично, идеално пакетче со книги. Не е многу е важна едукацијата на децата. Тоа е нешто кое што не сакам да го заборават луѓето и сакам почесто да се потенцира. Што значи една книга за едно дете? Создавање љубов кон книгата и создавање навика за читање од најмала возраст, нешто што ќе има голем бенефит во нивниот подоцнежен развој. Децата кои што нели читаат од мала возраст ја развиваат својата интелигенција, го збогатуваат речникот, меѓутоа и логичкото размислување. Така, тоа има секај вас. Да. Така да луѓето само нека дојдат, така? Така, изборот е огромен. Да, добро. Ние малку каснавме тука, мораме тоа да го кажеме. И одлично беше. Да, за време на видеото, јас и Тања си каснавме малку од специјалитетот на Аце. Беше феноменално, фантастично, и веќе ова е полупразна чинија. Аце, зошто ти не проба ме интересира? Затоа што јас речи, секој ден го правам ова. Да, секој ден го правам, готвам и мене ми е доволно, нели, миризбата. Јас ручам, дури посем 12. Не, покасно ручам. Значи, сега ми ја се ухара. А не намести нас ја ние тука да буцаме од тестанините уште рано. Наутро уште кафе не пиени, така? Да. Тања, се почастиме ние по едно кафе. Јас она кој што, затоа што нели сега спомнав и на самиот почеток, некако апетитот во зимскиот период е многу позголемен на луѓето, што е нормално. И сега кога отвараш на интернет и читаш како да се намали апетитот, нели се те интересира. И обично велат во многу истражувања дека многу повеќе нашиот мозок дава сигнали дека сме жедни, дека не сме гладни, дека кога почувствуваме потреба за глад, треба повеќе вода да пиеме. Како ќе го искоментираш ти тоа? Има некое залажување во нашиот мозок. Се вика жеден си, не си гладен, а ти пак. Цап, точно, така. Точно така, да. Значи има напишано и во медицината, пошто јас нели се готвам и се бавам со гастрономија. Така. Значи пред секој ручек е пожелно за подобро варење една чаша вода. А тоа е од една страна пожелно и заштитно за желудникот, пожелно и заштитно, нели, за ситоста ја. Така. Е, така. Да, значи ја прелажуваш, да. Значи веле обично супи кога и пред ручек супа обавезно.
Точно да, тоа не останало сигурно од вчера, значи тоа со векови се прави, супа па главно јадење. И кај не е супата, сега ни даде ти да, главно јадење, сега една супа да ни вака, направиш. Ова се приготвува за вечера, значи традиционално, нели, во целиот свет, макароните се за вечера, се преферираат, нели? Така да ви направи вечера, па сега мислите за ручек. Како вика, сите обратно ние на терсане, значи сите за вечера, кај нас за доручек макарони. Да, да, готвиме макарони, давам идеја за вечерата новогодишна. Да, добро. А, значи, луѓето верувам дека кој сака почитувани гледачи да се најде интересни и корисни идеите, тоа може да го направат на интернет. Ние нешто споделивме со вас, но интернетот е полн со информации, со декорации. Како да направите буквално од пиле млеко, Аце, како ќе ја декорираш својата новогодишна трапеза? Новогодишна трапеза? Речи никако, ќе легнам на просадот, ќе си пуштам телевизија, ќе си гледам и ќе си одмарам. Не, мора да биде нешто вкусно. Ние обично готвиме по традиција селско месо. Оф. Да, како и минатата година што готвевме тука во студио. Значи, ако немам планови за нова година, се преформам на вас. Секако, да, секако. Примате ли гости? Секам, да, руска салата, селско месо, убави кифлички. Не, јас правам кифлички. Ле, добро. Чека да видам што имам што... за година да откажам. Да, од круасаните што ти ги обажаваш. Леле, тие со кремки има? Тие со кремки. Леле, одлично. Тајна, уште едно прашање. Вие како изгледа вашата домашна новогодишна трапеза? Исто вака со селско мевце или нешто имате специалитет некој? Правиме компромис затоа што сите имаме различни вкусови. Децата јадат едно, јас и супруга друго, така што има различни видови месо, кифлички, задолжително салата, сите сме фанови на руската салата и задолжително различни видови на сирење, кашкава со овомесни производи, она што вообичаено најмногу го сакаат децата и секогаш е нормално украсана во духот на новогодишните празници, заеднички го правиме тоа, да ете биде специјален момент кој што ќе го паметат освен или новогодишни годишната ног, заедничката прослава, задолжителната музика, играње околу елката. Може и кај вас да дојдам? Да, во секој ден. Јас се покани ваму или ваму, сега каде. Да, сепак новогодишните празници се убави за тоа што треба се поминат во духот на фамилијата, со најблиските, со најсаканите. Ете, да јадете заедно, да играте околу елката, макар да слушате многу убава музика, време кога треба да се поврзе семејството заедно. Затоа, почитувани гледачи, да, ние ќе се видиме до новата година. Сега јас не можам да ви честитам, но затоа за вас имаме посебно изненадување и ви ветувам одлична забава, дека ќе направиме и на 1 јануари, кога ќе се видиме сите повторно тука и кога ќе си ја честитаме новата година. Толку од мене во првиот дел од отворената програма, се гледате повторно со моите колеги. Продолжуваме понатаму со временската прогноза, сутринските вести. Тајна, Аце, јас ви благодарам многу за гостувањето. Се гледаме во некоја така е. Продолжуваме понатаму со нашата програма. Баш ми е драго што бевте со нас. Верувам дека ви помогнавме нели за декорација на вашата трпеза и за идеја како да се ги израдувате вашите најмили и вашите најсакани за новогодишните празници, а верувам дека идејата што споделивме на вистина ќе им се допадне. Доколку е тоа така, ќе споделиме многу повеќе подароци и во годината која што е на самиот прак. Се гледаме повторно утре во првиот дел заедно со мене од 10 до 11 часот, сега продолжуваме понатаму. Thank you.